Попова шапка е име на врв и на туристичкиот центар на една од најживописните планини во земјава – Шар планина. Но за дубавото лице што со векови го формирала природата, се крие грдо лице што го создал човекот. Се наоѓаме непосредно над викенд населбата Попова шапка. Поидовно место за огромен број на тури – планинарски, велосипедски и джип тури, кое што води кон едно најпосетуваните места во Македонија и на Шарпланина, тоа е Лешница. Ово место, наоѓајќи се непосредно над викенд населбата, се претвори полека и во дива депонија, на која што се фрла отпад и градежен шут од правењето на викендичките во викенд населбата. Методи Чилиманов е водич на планина и собственик на компанија за авантуристички туризам. Со него тргнавме со велосипеди по истата патека по која тој тргнува кога на Шара носи групи туристи, најчесто странски. Го опишува чувството кога мора да им објасни зошто нивната авантура на Шар планина почнува со ѓубре. Кога излегуваме од викенд на селбата, прва не удира оваа слика и се обидуваме да ги заговориме луѓето, да им објаснуваме други работи, за да го тргнеме вниманието од ова, но секако тоа е многу тешко, бидејќи самата депонија расте, се повеќе и повеќе. Според него, причината е комбинација од слаба контрола од надлежните и ниската свест на некои граѓани. Истите тие луѓе, кои што престојуваме тука, се случува ова. Правиме ваква депонија, соодветно се носиме некултурата тука на планина. На никого не би можело ова да му биде пријатно. На никого не би можело ова да му се допаѓа, па да биде нешто што намерно би го правил. Едноставно, веројатно е најлесниот начин или нема избор. Така да, пак ја кажам, доколку се создаде некој вид на систем, имаме избор да го однесеме на друго место, верувам и би имало тука блокада, би имало тука контрола, верувам дека тоа ќе се случи брзо. Пошто стварно не верувам дека некој му е ово пријатно. Дека вината не е само кај несовесните граѓани, сведочи влезот на туристичкиот центар. И тие што си го ставаат отпадот на место, во континерите на Тетовското комунално предпријатие, потоа уште долго можат да си го гледаат фрленото. На Попова шапка тренира алпинистката од Косово Ута Ибрахими. Таа е првата жена албанка која се качила на врвот Монт Еверест и првата жена од Балканот која искачила 6 врвови повисоки од 8000 метри. Неве се визитор до тоа тура пар като двоголешт јан бетуринат. Еве аш не мени е па криот не пешти пешу ме кеќе. Павар се ше ке на мален каш двукор, по курше бетурина нхюрет малеве, а тере кео таја мени е не пешти пет кеќе се првечен јас нуке руин. Јас локал, мир пот не еден кој оде чеверија локале nuk lodhës shumë për me pastru, ose me mirë mbajt, ose me kriju kampanja për me eduku njerëz lokali tjera. Не се само преплавените контейнери и дивата депонија. Ѓубре има буквално насекаде. Дел од хотелиерите тврдат дека низ годините се обидувале да најдат решение во соработка со надлежните, но велат очигледно, досега не е направен вистинскиот потек. За нив прогласувањето на Шар планина за национален парк и развојот на туризмот не одат заедно со ѓубрето. Туризми дhe мбетуринат јан армичт мат мдеј че екзистојн. Врте свида е пар че дуат бојм. Органите комунës, дрейторија е малит шар циле është për парк комптар. Не, хотелиерët, гастрономët, фармерët, бујчит, блекторët, не јеми ата цилет таш по момент јеми тоа бо историјне ре та районит. Прандај да дуе ти јеми шум таку идесам ме бетуринат. Појдовна точка за многу планинарски тури се и шарпланинските села. Меѓу нив е Вејце. Овде природата во есен е вистински уметник, но само на падините што не се населени. Штом се дојде до куќите, сликата веднаш е поинаква. Дефинитивно дека сликата е, ајде да кажем, може би страотна, може би прегрубо да се каже, но навистина имаме ѓубре. Не е некој ѓубре кој што не може да се реши, добро е што може да се реши, го имаме насекаде. Најчесто се во руралните средини каде што се обично стартни позиции за планинарски тури кон одредена дестинација.
Јован Божиновски, кој е планинар и професионален водач на планина, смета дека во делот шарските села проблемот се јавува поради немањето организиран систем за собирање отпад, па тој се фрла на селското ѓубриште. Треба да има канти за отпад, место каде што ќе се фрла тој отпад. Значи, тоа е едната работа. И така полека, кога низ генерации ќе се научат дека локалното население треба се фрла отпад од тука, кога ќе има еден задолжен човек може би од тоа место да биде, да кажем, одговорен за на некој начин да ги усмерува луѓето, да ги нели да им објаснува зошто тоа се случува така, а се тоа може да се организира. Тоа е она што после тоа со генерации ќе јави, нели, одреден период, нормално дека треба да помине, ќе јави со резултат и нема се случува она што не се случува после и подлабоко во планините. Овие две противпожарни возила и стариот камион ФАП се на Сдруженијето ЕКОФАП од Охрид. Неговите активисти, повеќето бродари и капетанот на Охридската капетанија, кој е председател на Сдруженијето, помагаат при гасење пожари, мијење јавни површини, а прават и еколошки акции. Често добивавме забелешки од туристите дека навистина Охрид е едно од најфасцинантните места кои што го виделе, дека по многу карактеристики, по многу факти Охрид е уникатен град и по својата историја и по климатолошките фактори кои што се во Охрид и самата природна убавина, уникатноста на Охридското езеро, меѓутоа често доаѓаа забелешки дека навистина можело повеќе да се преземе околу екологијата. Затоа ова друштво тргна уште еднаш да ја наполни приколката на ФАПот со ѓубре. Овој пат акцијата изведоа на Галичица во провалија на патот кон селото Велестова. Ништо не е тешко нас, затоа што се тоа го правиме од љубов. Сите меѓу нас ние се сакаме, се дружиме, ние сме стари пријатели, роднини. Ништо не ни представува нас тежина. Нас не е тешко кога ќе го гледаме нештото, а не кога ќе го работи. Не е тешко затоа што ги знаеме делот населението кој што предизвикуваат депонија да има тука. Жално е некој кога имал пари да реновира во својот дом, не знам колку илјадници денари или евра, а да не може, ето, за илјада денари, да може на депонија да биде изнесен отпад. Акцијата личи на алпинизам. Со јаже во провалијата се спушта човек, а нагоре се влечат спомени од реновирањето на нечиј дом. Све, значи све што ќе замислите што имат по дома, од техника, од мебел, од санитарија, све што мислите и што немате замислено, све може да се најде тука. Значи, не само тука. Една куќа може да се опреми со ова денеска што го собравте? Зграда стамбена. Ако има негде кај таков туризам за ѓубре, тогаш може да се однесе, имаме доста локации овде кај што може да се покаже тоа, значи, за на туристите. Ама не развивате таков туризам? Никако. Тоа нас не ни е во полза. На крајот се ставија дневна соба, иако имаш елементи за повеќе од тоа. Активистите на ЕКОФАП се ретка светла точка и надеж дека ќе проработи свеста кај населението и надлежните за општото, а не само за личното добро, макар во туристичките места.